Во 2022 година отворени се 8665 нови фирми, а во 2021 биле отворени 8662, покажуваат податоците од бизнисмрежа.мк, ажурирани до 16 јануари. Порталот Пари направи анализа кога се отворале најмногу фирми, кои градови лани станале интересни за нови инвестициони вложувања и какви фирми по обем се отвориле. Податоците покажуваат дека најмногу фирми се отвориле во септември, 1497, што е 17,3 одсто од сите новоотворени фирми. Залетот на инвестициона активност бил во август, кога се отвориле 1179 компании. Податоците од Бизнис мрежа МК покажуваат дека во цела 2021 година речиси сите фирми, освен шест, се микрофирми. Микрофирми пак се оние кои што имаат до 10 вработени и до 50.000 евра годишен бруто приход. Ако пак се анализираат податоците од Државниот завод за статистика, може да се забележи дека лани во август се намалил бројот на вработени во индустријата за 0,9 одсто во однос на август 2021 година, а во септември намалувањето е за 0,4 одсто. Ако се гледа индустриското производство, во август има мал годишен раст од 0,2 одсто, додека во септември има годишен пад од 0,5 проценти. Податоците покажуваат дека трговците се тие што во минатата година имаа најголем интерес за да отворат фирма. Во 2022 година има отворено 1975 фирми во секторот трговија на големо и трговија на мало, поправка на моторни возила и мотоцикли. Ова значи дека во овој сектор се 22,8 одсто од новоотворените компании. На второ место е секторот услужни дејности, каде што се отвориле 1059 фирми, односно 12,2 одсто од вкупниот број на новоотворени фирми. На третото место е градежништво, со 817 фирми или 9,4 одсто. На четврто место пак е преработувачката индустрија со 799 новоотворени фирми или 9,2 одсто. Значи, овие четири дејности, трговија, услужни дејности, градежништво и преработувачка индустрија, се виновни во наводници за отворање на над половина од вкупниот број на фирми или тие имаат удел од 53,9 проценти. Претходната година заврши со пет градови кои и во 2021 година беа места каде што најмногу се отворале фирми. Во првата петка лани беа Скопје, Тетово, Битола, Куманово и Гостивар. Во Куманово минатата година се отвориле 382 фирми и со тоа нивното структурално учество е 4,4 одсто, додека во 2021 година се отвориле 416 или учество од 4,8 одсто.